Оваа едукативна игра е интерактивна дигитална содржина за подучување на социоемоционалните вештини кај децата со аутистичен спектар на нарушувања. Изработена е во PowerPoint презентација и истата е слободна за користење, модификација, бесплатна и отворена употреба, единствено за некомерцијална намена, при што треба да се наведе оригиналниот автор при користењето. Оваа игра бесплатно може да ја превземете од страницата на Македонското научно здружение за аутизам. За да ја започнете оваа интерактивна игра, отворете ја во SlideShow и ќе забележите дека во левиот горен агол од презентацијата отстапено е место каде што може да се нацрта или да се постави слика од детето кое што ќе ја користи. Долу, преку визуелни знаци, објаснети или илустрирани се сите видови на емоции кои што детето може да ги почувствува во текот на денот. Особено внимание е обрнато на изгледот на лицето, како и положбата на телото при секоја емоција. Отворете ја пред детето играта и побарајте од него да ја дополни реченицата „Денес се чувствувам“ и да ја одбере соодветната слика зависно од соодветното расположение. Секако, може да се користат и други слики, односно може во оваа презентација да прикачите слики кои што одговараат на интересите и потребите на вашето дете. Користете оваа интерактивна игра во комбинација со социјалните приказни во кои што се зборува за емоциите и кои исто така бесплатно може да ги превземете од страницата на Македонското научно здружение за аутизам.